Работните групи за текстот на законот за јавно обвинителство не се формирани и покрај фактот што по вчерашната лидерска средба Зајак и Мицковски најавија дека од денеска тие интензивно ќе почнат со состаноци. Неизвестно и во каков формат ќе заседаваат и дали ќе бидат вклучени и партиите на албанците. Од СДСМ велат дека нивната група ќе ја предводи министерката за правда Рената Тренеска-Десковска, додека ВМРО-ДПМНЕ најави повеќе детали за среда. Во периодот кој следи треба да се работи на обезбедување двотретинско мнозинство за гласање на законот со кој ќе се крои судбината на СЈО. Алијансата за албанците нема да даде поддршка затоа што според нив сето ова е само фарса и политичка игра. Суштината е исто така, слична како со законот за амнестија или промените во кривичниот законик, да се амнестират сите осомничени за криминал и коруптивни активности што произлегуваат од незаконското прислушкување. Незадоволно од работата на СЈО е и БЕСА. Сакаме навистина да има институција што ќе работи по закон, што ќе може да издействува правна држава, правен аспект и да може грешките од минатиот режим не само да не се повторат, туку и да поминат казнети, што за сега, за жал, не испадна така. Неизвестна и поддршката на независната пратеничка група на ВМРО-ДПМНЕ, како и на Демократската партија на албанците, особено по пресудите на Медух Тачи и Бедреден Ибраими во случајот Титаник 2. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски на вчерашната средба со премиерот Заев побарал да се прошири опфатот на делата кои ќе ги гони СЈО. Нема доверба во Катица Јанева и незиниот тим, поради како што вели селективната правда. Да го прошириме опфатот, да отвориме и теми кои што политички беа затварани во минатото, зошто да не, да отвориме нешто што овие граѓани ги фрустрираше изминативе 27-28 години транзиција и независност на Република Македонија, да ги затвориме еднаш за секогаш, за да можеме да напред. Премиерот Заев вели дека со законот мандатот на Јанева трае до март 2020 година. Очекува конструктивност и поддршка од најголемата опозицијска партија. Она што е значајно, знаете дека во самиот закон има лимитирање на користењето на неовластените прислушкувани материјали. Тоа дава за право и опозицијата да го земе ова за алатка, да овие капацитети на севкупното јавно обвинителство и дадат шанса да видиме сега како ќе се однесува према владеачката гарнитура. Заради тоа што повеќе нема прислушкувани материјали во нивна употреба, за тоа што од законот натаму продолжува, така да имат сериозен мегдан, буквално да дадат подршка. Законот за јавно обвинителство треба да се донесе најдосно до 21 март, заедно со останатите реформски закони, кои се услов од Европската Унија за добивање датум за преговори.